Во трката за град Скопје се придружува уште еден кандидат, Мунир Колашинац од Демократскиот сојуз на бошњаците ке се трка за столчето за прв човек на метрополата. Одлуката Демократскиот сојуз на бошњаците да настапи самостојно без да коалицира со друга партија била едногласна на централниот одбор, додавајќи дека целта е да донесат нова енергија во општините каде што имаат кандидати. Нашата цел е да настапиме самостојно, да покажеме колку можеме и да бидеме една нова различна струја на делување за доброто на сите нас. Не сме тука да оцрнуваме никого, ниту пак да правиме циркус за граѓаните. Ние сме тука да представиме проекти, реални проекти, кои ќе донесат промени за сите нас. Освен за град Скопје, тие ќе имат кандидати за други градови, а ќе излезат и со советнички листи. Одиме со кандидати за градоначалници во Општина Чаир. Во Општина Чаир ќе го кандидираме кандидатот Елдан Џигал. Во Општина Долнени одиме со кандидатор Адмир Ујканович. И во Велес одиме со кандидатот Семир Алимов. Довербата на граѓаните ќе ја барам и со советнички листи. И тоа во 9 општини. Општина Студеничани, Општина Петровец, Чаир, Бутел, Сарај, Гази Баба и Аеродром, тоа во Скопје, а одиме со советничка листа и во Велес и во Општина Долнени. Демократскиот сојуз на бошњаците ветува дека ќе се фокусираат на животната средина, ќе инвестираат во младите, ќе воспостават ред во сообраќајот и така натаму. Инаку Демократскиот сојуз на бошњаците во моментов е дел од владината коалиција.